Вечерва во Бекстејчна прва ќе гледате Мајсторот и Маргарита, новата театарска премиера во МНТ. Календарски е време за зимски спортови. Ајс фестивал му се случи на Скопје. Најголемото стручно училиште во Македонија, Лазар Танев, прослави 66 години. Бонус по скопски, IQ еве ги пак. И вечерва сме на прва со Мартина Михајловска.